Критики и забелешки за фиктивни гласачи, пречки за да го најдат името во избирачкиот список се само дел од жалбите на граѓаните од претходните избори. На само два месеца до председателските избори, од ДИК велат дека ова институција постојано го ажурира списокот на гласачите и дека сето ова се прави во законски рамки. Ние, една од главните функции на Државната изборна комисија е токму редовното ажурирање на избирачкиот список. Значи, ние секојдневно на дневна основа го ажурираме избирачкиот список со промени на податоците на гласачите, потоа бришање на податоци или пак запишување, зависно од статусот, стекнување со лично избирачко право на гласачите или пак промени во личните податоци. Така што ова е таа методологија која што се користи, која што законот ни ја дава на располагање сега за сега. ДИК апелира до 8 февруари овој петок граѓаните да се снабдат со лични карти за кои аплицирале истите се подготвени од МВР, инаку постои опасност да не се најдат на избирачкиот список. Од ДИК велат дека немаат точен број за тоа колку лица не ги земале документите за идентификација. Од оваа институција исто така апелира да се контролира рокот на документите. Од ДИК велат дека доколку се донесе одлука за одржување и на предвремени парламентарни избори, тогаш тие како институција се подготвени и за председателските и за парламентарните. Исто така известија дека во соработка со МВР, лицата со попреченост кои сакаат да аплицираат за лични документи, со документ и посебно барање, постои можност да им се обезбеди мобилна екипа со чија помош ќе можат да аплицираат за лични документи, како што се сликање и процесот што следи потоа.